партиските, внатре партиските превирања, поделбите внатре идеолошки, да ги заборавиме меѓу партиските поделби, да ги заборавиме поделбите во Македонија и да ги оставиме, ако треба за некое друго време, да се расправаме за нашите идеологии, дали сме ние од ВМРО, дали сме од СДС, дали сме од ЛДП, од НДП и не знам од која друга политичка партија. Во овој миг е најважно дали сме ние за Република Македонија и имаме ли ние капацитет да ја извлечеме Република Македонија од овој жив песок во кој полека, но сигурно тоне. Тоа не можеме да го направиме ако не се обединиме. И не случајно велам, јас сум единствениот по ова предизборна кампања кој обединува, но не со реторика, не со верглање, не со раскажување бајки со виртуелни светови и со спотови, но со дела. Овде вечерва гледам граѓани од разни политички провиненции, но со љубов кон Македонија. Тоа е оној мој втор неостварен сон кој гледам секоја вечер во преполните сали низ државата и плоштадите во поголемите места каде што граѓаните доаѓаат затоа што веруваат дека човекот кој не ги изневерил во тешките мигови за Македонија, која одбранил Македонија, има капацитет и да ја гради Република Македонија и да ја води Македонија по нејзината иднина. Патриотизмот се докажува и се покажува на дела. Јас зад мене имам дела, имам резултати и што е најважно, имам најснажна коалиција од било кој граѓанин на Република Македонија. Мојата коалиција е со Бога и со мојот народ, а тоа никој не може да го раскине. Оваа коалиција е единствената коалиција која ќе го избере првиот македонски народен преседател. Оваа коалиција е толку снажна затоа што мојата програма е пишувана од вашите лица, од вашите испотени чела кога доаѓав овде во Валандово, кога доаѓав во Краиштата и во Богданци, и во Гевгелија, и во другите места, во Струмишкиот крај, и во Моноспитово, и така натаму, и во мојот полок, и во мојот челопек. Ја на плюс 40 степени гледав како мојот македонски земјоделец го создава македонскиот производ надалеку познат во светот. Ги гледав затоа што сум дел од таа судбина македонска, затоа што сум израснат на таа земја македонска, затоа што знам и колку е тешко да се работи македонската земја, и знам колку е тешко да се продаде македонскиот производ, и знам колку е тешко да се живее од македонското земјоделие, но исто така знам колку е гордост да се биде македонски земјоделец, да се биде чесен човек и да се биде истовремено најгордели. Тоа знам дека може македонскиот граѓанин од македонските наши краишта, и знам исто така со кои проблеми се соочени и како да ги решам проблемите на македонските земјоделци. Ја знам исто така со кои проблеми се соочени македонските пензионери, на кои по некоја желба 3% им се зголемува платата, а на државната администрација по 30. Јас не сум против да им се зголемува и за 30, но сум против да има таков дискриминаторски однос. Но, почитувани мои, тоа се прави заради избори. И се е во Македонија избори, а не иднина. Изборите се без иднина ако не избереме луѓе со визија. И затоа мораме да внимаваме и мораат граѓаните на Република Македонија да почнат жестоко да не казнуваат нас, политичарите, за една искажана невистина.
не можат да направиме лепеза на невистини и пак да излеземе пред вашите лица и пак бесрамно да ви се нудиме и да ја бараме вашата поддршка. И знам проблемите со кои се соочени хероите на татковинската војна, македонските бранители, и имам решение за нивните проблеми. Ги знам проблемите на учителите, на професорите, на здравствените работници, на инвалидите. Ги знам проблемите на македонските жени. Најголемите проблеми со кои е соочена Република Македонија. Ние имаме 100.000 жени, од кои 1.000 сега во мојот роден град, во мојето тетово, ги отпуштија од Тетекс пред 4-5 дена од конфекцијата, бидејќи нема работа. И оние 100 евра кои ги добиваат, и тие не може да ги добиваат. Македонските 100.000 наши сестри, мајки, се во текстилната индустрија и државата нема сенс. Не е тука само собственикот виновен кој работи на оној познат лонг систем. Тука е виновна државата. Таму каде што се создава, таму каде што имаме трудово интензивно производство, таму каде што се создава капитал, државата мора да интервенира. Не смее државата да инвестира во некои промршени типови од типот на Ташковиќ, кои потрошија стотици милиони долари, а не донесоа ни 10% од потрошеното за тобошното. Инвестирај во Македонија, инвестирај во виртуелен свет, во свет на нереалности. Мораме конечно да сватиме, почитувани мои сограѓани, бидејќи секој град, секој камче, секоја куќа и секој дом е мој дом, бидејќи јас само така ја доживувам мојата Македонија и само така ја љубам Македонија. Любејќи ги нејзините граѓани кои знаат таа синергија и таа љубов да ме ја вратат и да ме натераат да ја прифатам одговорната функција преседател на Република Македонија. Јас овие денови, почитувани мои, пишувајќи го и создавајќи го програмот кој вие го пишувате, вие го испишувате, најдов се она што е проблем во Македонија. Но не е проблем ако проблемот нема решение. Секој проблем има решение. Но не смее да се одлага решавањето на проблемот. И не е важно која генерација на политичари го создала, како што предмалку реков, важно е дали ние имаме капацитет да ги решиме проблемите сега и веднаш. Гледајќи во вашите лица, во овие преубави македонски сест, во овие мои браќа, далеко е 2016 година за надежна година да почнат било какви промени во Република Македонија, а да не зборувам за 2025 година. Јас сум политичар кој ви ветува најодговорно, доколку во првата година не ги решам проблемите со висните бариери, не ја внесам Македонија во НАТО и не ги отворам преговорите за влезот, на конечниот влез на Македонија во Европската Унија, ќе си поднесам оставка. Ја знам, почитувани мои, што значи да се биде на врвот на политиката и што значи да се биде на дното на животот. И знам, и затоа кога чекорам низ Македонија, чекорам сосем трезвен и реален. И ги знам, и ги согледувам проблемите, и имам реални решенија за тие проблеми. Но, почитувани мои, не е Македонија во таков жив економски песо, ако овде простум стојам вечерва пред вас. Имаме шанси за македонската економија. Има шанси Македонија да се извлече и реални шанси. Има надеж за Македонија. И затоа горди бидете. Бидете горди и верувајте дека можеме да ги решиме проблемите, но обединети за Македонија и само заедно, онака како што знае македонецот, можеме и граѓаните на Македонија можеме да ги решаваме проблемите. Обединети, почитувани мои, и тогаш кога ни е тешко. Обединети и тогаш кога се радуваме на нашите успеси. Обединети и тогаш кога страдаме. Само така ние ќе можеме Македонија да извлечеме.
Мојата визија и мојот нов патриотизам е патриотизмот за еднината на Република Македонија. Враќајќи се на